8. август 2022 година, термин за централните вести на КТВ телевизија. Државен завод за статистика пресмета трошоците за живот за една година повисоки за 16%. Од полноќ пониски цени на горивата. Информираме и за комунална изградба во општина Кавадарци, бидете со нас. Денеска се слави Света преподобна маченичка Петка. Култот кон Света Петка Римјанка кај нашиот народ е многу раширен. Таа се смета за заштитничка од разни несреки, но и од многу болести. По тој повод во храмот Света Петка во Кавадарци се одслужи Света архиерејска литургија. Основен суд Кавадарци објави оглас за избор на 8 судии и поротници. 8 судии и поротници ќе бидат избрани во Основен суд Кавадарци за период од 4 години. Огласот е објавен, а кандидатите за судии и поротници треба да ги исполнуваат следните услови: да се државјани на Република Македонија, да се полнолетни, имаат завршено најмалку средно образование, да го владеат македонскиот јазик, да не се постари од 60 години и да уживаат углед за вршење на функцијата судија поротник. За судија поротник не може да биде избрано лице кое со судијата или судијата поротник во истиот суд или пак со член на судскиот совет е во сродство во прва линија или во странична линија до трет степен или пак е негов брачен другар. Како што се наведува во огласот, заинтересираните кандидати е потребно да достават пријава со потребните документи, уверение за државјанство, извод од матичната книга на родени и уверение за завршено најмалку средно образование. Потребните документи се доставуваат до приемното оделение на судот. Кандидатите кои ги исполнуваат условите по изготвена предлог листа ќе бидат доставени до судскиот совет кој го врши изборот на судиите поротници. Жителите на Глишик добија нова улица, заврши пробивањето и целосно асфалтирање на улицата Благој Давков со површина од 1200 метри квадратни. Повеќе годишно очекувана улица, повеќе од 15 години побарање на жителите на село Глишич, се офати да ќе комплетно пробивање на улица Благој Давков, покрај самото училиште и поврзување со улиците Младост и Джуро Джакович. Значи, комплетната површина на оваа улица 1200 метри квадратни, кај што предходно имаше пробивање, тампонирање и нормално местење на ивичнаци и асфалтирање на самата улица. Инвестицијата на Општина Кавадарци за овогодишната комунална изградба е 2 милиона и 600 хиляди денари. Така да сите улици кои се предвидени со урбанистичките планови и во населените места, и во селски средини и урбани, Општината се стреме кон нивно пробивање и нормално пуштање во функција за јавниот интерес на граѓаните, меѓутоа и за сите оние кои што гравитираат и патуваат. До крај на годината се очекувале асфалтирање овде во Глишик и на други улици, влезени ли се во програмата? До крајата годината во Глишич имаме за асфалтирање, мисля, че уште една улица, неколку поплочување на улици, тротуари и делумна реконструкција во делот на канализациона мрежа. Нормално, морам да потенцирам да кажам дека одиме на поголеми проекти, затоа што тоа е вака улици и работи кои се од помал обем се горе-доле 90% завршени. Населба Глишич добие градинка, токму позади нас ова училиште кое што не е во функција, за жал, ќе биде пренаменето во детска градинка, по примерот на Марена, и се проектира спортска сала за населба Глишич, да добие спортска сала, нормално за овие деца кои што живеат тука, меѓутоа е за самото местно население, за рекреативно, макар и за индивидуално спортување, како што и пред неколку дена го најавивме и реконструкцијата на фудбалските игралишта, така што добијат и спортска сала, и мислам дека сите услови, како и во градските средини, така и во населените места и во селата, граѓаните ги добиваат на едно ниво каде што треба да се живе. Привршуваат подготовките за асфалтирање на улицата Ристо Мијов во Кавадарци по предходно завршено трасирање, поставување на водоводна мрежа, фекална и атмосферска канализација и комплетно осветлување. Асфалтирањето ќе биде во два слоја на површина од 2600 метри квадратни, информираат од локалната самуправа.
Владина делегација денеска положи цвеќе на спомен плочата во местноста Карпалак на автопатот Скопје-Тетово во спомен на загинатите бранители. Со достојни државни почести годинава се одбележуваа 21 година од загинувањето на десетмина припадници на резервниот состав на армијата кој од заседа беше нападнат во вооружениот конфликт во 2001 година. Малопродажните цени на бензинот Евросупер БС95 и на екстра лесното масло за домакинство се намалуваат за 3,5 денари по литар. Малопродажната цена на евродизелот се намалува за 3 денари за литар, додека малопродажната цена на бензинот Евросупер БС98 се намалува за 2 денари по литар. Малопродажната цена на мазутот се намалува за 0,5 денари по килограм и сега ќе изнесува 52,7 денари по килограм. Трошоците на живот во јули во однос на јуни годинава во државава се зголемени за 1,9%, а цените на мало за 2,5%. Споредено со јули лани, трошоците на живот минатиот месец биле повисоки за 16%, а цените на мало за 14%, објави денеска Државниот завод за статистика. Го зголемуваме бројот на образовни асистенти за учениците со попреченост. Јавниот оглас е веќе објавен, рекоа на денешната пресконференција од СДСМ. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, продолжува со грижа за сите категории граѓани, продолжува да инвестира во образованието. Го подигнуваме степенот на инклузивност во воспитно-образовниот систем. Во тој правец е и воведувањето на услугата образовна асистенција како врска на државата уредена со закон. Ангажирањето на образовните асистенти за учениците со попреченост, кои следат настава во редовните основни училишта, повеќе не е грижа и не е на трошок на семејствата на учениците. Минатата година беа ангажирани 500 образовни асистенти низ целата држава. Од следната учебна година, имајќи ги во предвид барањата и потребите на родителите, бројот на образовните асистенти ќе се зголеми на 720. Денеска веќе и објавен огласот за вработување на 200 образовни асистенти во 16 општини во државата. На овој начин, од учебната 2022-2023 година, ќе се зголеми офатот на ученици со попреченост кои што ќе добијат образовен асистент, а ќе се ангажираат и дополнителни 200 лица во образовниот систем. Унапредувањето на инклузијата, еднакви можности на децата и лицата со попреченост се врвни приоритети на владата и парламентарното мнозинство предводено од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Како одговорна партија, продолжуваме со реализација на мерки и политики, што значат вистинска грижа за сите граѓани. Здружение на граѓани Dance Fitness Club Trend Life Vision од Неготино ве поканува на хуманитарен концерт со наслов «Да бидеме хумани сите заедно за Јани Иванов». Концертот ќе се одржи утре вечер вторник со почеток од 19 часот на амфитеатарот на спомен Костурницата во Неготино. Картата е по цена од 100 денари, а сите собрани финансиски средства се наменети за лекување на Јани Иванов од Неготино. Учество ќе земат естрадни уметници од Тиквешијата и Македонија. Ајде сите заедно да ја покажеме хуманоста и овој пат на дело. Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акцијска контрола на територијата на Република Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 430 возачи. Од нив 22 возила се движеле со брзина над 50 км на час, повеќе од дозволеното, а 3 возила се движеле со дури над 70 км на час, повеќе од дозволената брзина. При тоа 232 возила ја пречекориле брзината во населено место, а 198 надвор од населено место. Од МВР информираат дека засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови и апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел поголема безбедност на патиштата. Thank you.
Времето утре предплодне сончево со мала до умерена облачност, попладне ќе има изолирана појава на пороен дошт, грмежи и засилен ветер, УВ индекс 8, температура до 37 степени. Гледавте вести на КТВ, благодарам за вниманието, имајте секој добро со нашата програма.